Во пресрет на 4 мај, учениците од Основното училиште Гоце Делчев во Виница со низа активности за одавање почит кон ликот и делото на македонскиот великан. Хорот и мандолинскиот оркестар под палката на професорот Мите Харалампиев понудија микс од обработки на стари и ново компонирани македонски песни, кои со силни аплаузи беа проследени од страна на родителите и локалниот политички врв. Академијата како увертива во одбележувањето на патронниот празник беше повод новиот директор, Македончо Георгиев, да искаже јавна благодарност за постигнатите резултати на училиштето. Голем број општински, регионални и државни натпревари и освоија многу награди и признанија. Без сомнение, тие најдобро умеат да го најават и одбележат патронниот празник на нашето училиште. Исто така, благодарност до наставниците кои земаа учество во одбележувањето на овој празник, благодарност до наставниците и благодарност до вредниот технички персонал. Директорот ги врачи и наградите на учениците кои твореа на литературниот конкурс, а програмата беше збогатена со театарски перформанс околу значењето на нашиот празник Прочка, подготвен од учениците од драмската секција. Учениците од одделенската настава понудија шареноликост од музичко-сценски игри кои се заокружија со неколку македонски ора. Прославата продолжува во понеделник со достојно одбележување пред бистата на патронот во училиштето. Ќе се играат и натпревари во женски ракомет.